Министерството за здравство постигна договор со приватните специализанти. За време на нивната специализација ќе им биде платено здравственото осигурување и дежурствата. Износот за дежурствата ќе се движи од 1800 до 3600 денари, зависно тоа дали дежураат во нормален работен ден за викенд или празници. Сите приватни специализанти кои што досега нема здравствено осигурување, односно не биле пријавени за работа во друга приватна здравствена установа, а добиваат надоместок за работа како приватни специализанти, од месец јуни ќе добиваат дополнителна сума на средства со што ќе биде покриен трошокот за здравственото осигурување. Тоа значи дека добиваат тоа што навистина треба да добијат, а тоа е целосно здравствено осигурување. И уште едно барање, тоа е да бидат платени сите дежурства. Од Сдруженијето на лекари и специализанти се надеваат дека овој процес ќе биде заокружен со вработување на младите лекари. И уште може би побитен момент за здравственото осигурување, бидејќи ќе овозможи да секој лекар во институцијата или во државните институции да може бесплатно да се лекува. Она што е може би уште побитно од сево ова е дека се надеваме дека овие мерки не само што ќе дадат градификација, односно задоволство кај колегите, туку ќе ни овозможат и поквалитетна здравствена заштита за пациентите. Што се однесува до вработувањата, се надеваме дека овој процес ќе биде заокружен со вработување и нашата држава ќе може да се пофали дека нема невработени лекари. Почнувајќи од јуни, а со исплата во јули, приватните специализанти ќе добијат надомест за здравствено осигурување, откако претходно ќе пополнат изјава во ФЗО, дека немаат други приходи освен на доместокот кој го добиваат од државата. Дополнително, приватните специализанти како учесници во борбата против COVID-19 ќе добијат и бонус од 500%, извести ресорниот министер.